Господја Даскаловска, вие отпушнавте постапка за изградба на станови кои што ќе бидат наменети за пензионерите. Докаде е сета таа постапка? Сакам да ви кажам дека домот за пензионери е граден од преди 40 години и тука се сместени само 10 семејства пензионерски. Уште кога дојдов како председател на Сдруженијето на пензионери во Струмица, сакав тоа прашање да го решам, бидејќи имаше потреба да доаѓаат пензионери доста кај мене кои цел живот не го решили стамбеното прашање. Немале нити куќа, нити станови. Уште веднаш се ангажирав со градоначалникот на Струмица да се договориме што може да се направи за да ја подобриме состојбата на пензионерите во Струмица. Почнав да соработувам со имотноправните односи, тогаш се донесе во 2010 година, ми се чини, еден закон за во врска со откупување на земјиштето и поднесавме барање, тоа беше на 27 јануари 2011 година, да можеме ние да го добиеме тоа земјиште, за да може да планираме изградба на станови. Бидејќи, пред да дојде овој законот, јас сам тука од 2009 година, барав совет на локалната управа да го стави ова земјиште тука за да може во урбанистичкиот план за да можеме да изградиме станови. Фала им, јас и тоа нас по повод 70 години од пензионерско организирање, дури се заблагодарив, им дадев признание на советот и на градоначалникот за таа услуга што ни ја направи, да го внесат во урбанистички план. Така што таму има веќе зацртено да се изградат 30 еднособни станови, тоа е надградба над ресторанот тука, едно празно место има позади домот за пензионери. 7 години помина откако поднесовте барање за трансформација на земјиштето, има ли абер од Оделението за имотноправни работи? Кога ќе се реши ситуацијата? Од 2011 година до ден денеска ова прашање не е решено во имотните односи. А таа служба подпаѓа под Министерството за финансии во Скопје. Се што бара им доставивме. Дури сега бараа пред една година и тоа што не е во законот да го доставиме и тоа го доставивме и се уште не е решен проблемот за да добиеме ние решение за да можеме да бараме нели одобрение за градба. Инаку до сега, бидејќи јас од кога сум дојдена тука и си зашпаривме пари да не барам пари од никој до друго место да изградиме тие 30 особни станови, само да се даде решение од имотните правни односи, да го платаме тоа беше по 1 евро, нели тој закон, па и колку сака нека да ги платаме, за да можеме преко службите за урбанизам да добиеме одобрение за градба и да ги изградиме тие 30 еднособни станови. До денеска не сме добили такво решение, а имаме многу потреба. Јас за ова, не вас сега што ви информирам телевизиите, бидејќи сум и член на Сојузното собрание, кога на неколку состанци тоа прашање го потенцирав, оти не само да се фалиме дека имаме обезбедување, еве превоз во Скопје без пари и така натаму, а стално се пишува во програмите за решавање на такви проблеми, старински домови, станови за пензионери, ние не сме го решили во овие 5-6 години. И да, кога беше министер Спиро Ристевски и кога беше министер Едиме Спасов, таму им кажав, нека дојде, тогаш беше премиер господинот Груевски, нека премиерот дојде во Струмица да става лопата на прва жена, меѓу првите жени, може, јас мислам дека сум прва, може да е имало негде порано некоја, да дојде првата лопата да ја става за тие 30 станови во Струмица. Но до ден денеска тоа не се реши. 7 години чекате да добиете дозвола, односно да го откупите и да направите трансформација на земјиштето. Да. Бидејќи нели пред тоа било е тоа на Сдруженијето на пензионери Струмица, бидејќи ние имаме се давано и одобрение за градба и ова села документација имаме таа што треба да се има како еден човек што има за својата куќа. Но кога се донесе законот, кога се оде во на Република, се отиде на Република Македонија и требало некој пред мене да се заангажира, нели ова да го направи, ама добро, колку се ангажирали тоа, нели друга работа. И од тогаш на ваму треба од Република Македонија, бидејќи сега пише во имотниот лист, Република Македонија корисник Сдруженија на пензионери Струмица.
Значи земјиштето се уште не е на здружението. Не е на здружението. И од таа причина не можете вие да изградите пензионерски стан. Не можеме да изградиме пензионерски стан. Само таа причина. Има ли одговор од имотноправни односи, одделението за имотноправни работи? До каде е постапката? 7 години чекате. 7 години чекаме и неколку пати таму сум била да се интересирам. И сега преди едно 7-8 месеци бевме таму. Предмето едва и го најдоа дека анонимните фиоки таму, но на крајот добив едно писмо оти треба да дадеме други податоци, што сметам оти тоа и не беше во граница, да речеме, на законот, од кога е формирано здружењето со сите статути, со оваа, со оваа документација, им однесаме толку све пресликано, да им однесаме таму, да мек тогаш ќе го добиеме решењето, но еве колку помина неколку месеци, се уште ние не сме го добиле тоа решение. И сега имам намера, до сега имахме неги други некои тука активности и сега имах намер, еве, после празникот да одам таму да видам зошто не се дава тоа решение. Значи, вие не се откажувате од идејата да изградите станови за кои што ќе бидат наменети за пензионери? Не се откажуваме за тоа што јас обезбедив и пари, а плюс обезбедив и урбанистички план да ми влезе тоа за изграда на 37 основни станови. Значи, сега е проблемот само од службата за имотноправни односи. И не се откажувам, таа е мојата цел. Јас имам уште 2 години од овој мандат, мислам дека тоа ми да го заокружам. Вие гледате, јас се тука реновирав се што требаше надешен дел да реновирам, тоа ми остана становите да ги изградиме. Има ли потреба Струмица од станови кои што ќе бидат наменети за лица во третото тоа? Има многу. Може би тие 30 станови, бидејќи до сега за пензионери нема градено во Македонија станови. Се градеше нели порано станови се дава и на врвотини и лица со ниски примања и така натамо, али за пензионер во Македонија нема никојпат изградено стан да се доделува. И затоа и тука има потреба да се направат тие станови, барам колку толку 30 семејства ќе збринеме во овој стан. Даскаловска, станува збор за 30-тина станови за пензионерите. Имате ли доволно средства за да го изградите на ваш трошок како Сдружение на пензионери? Па, види сега, јас сум дипломиран економист, нели сепак тоа треба и со градежништвото да се договориме, но ние имаме прилично пари да може да ги изградиме овие станови, ако не повеќе, прво во габарит, а после тоа ние може да земаме и кредит. Јас сум дипломиран економист, можам да правам програма, да земам пари, неповратни од сите тие фондови што ги дава Европската Унија. Али пред тоа треба да имаш нешто да покажеш документација за проект, за да можеш да ги земаш тие пари.